Од денеска свадби и во затворен простор. Во услови на стабилна епидемиолошка состојба, владата донесе одлука од денеска да се дозволи организирање на свадби и во затворен простор со максимум 250 лица, но не повеќе од 40% од капацитетот на просторот. Од денес и рестораните во Македонија ќе можат да примаат гости во затворениот дел и да се организираат не само свадби, туку и секаков вид на прослави и свечености. Таа одлука да се ублажат некои од антиковид мерки во угостителскиот сектор не важи за дискотеки, кабареа и клубови, на кои сѐ уште не им е дозволено да работат и да примаат гости. Кафулињата и рестораните во Македонија беа забранети за работа како една од мерките за спречување на брзото ширење на вирусот на британскиот корона сој на 5 април, но од 28 април им е дозволено да примаат гости на тераси и градини за да ја смират ситуацијата. Во исто време, Министерството за здравство соопшти дека на националниот систем Мој термин е воведена можност за издавање сертификат за прележен ковид-19. Сертификатот им се издава на сите лица кои во последните 9 месеци биле позитивни на ковид-19 и се регистрирани како позитивни случаи во националниот систем.